мојот татко, јас тоа што го знам за Солунскиот фронт и се, ми го кажуваше мојот татко. А ти си, значи, после мојот татко, затоа те прашувам, што си научил ти од старите луѓе, што кажувале, ти си многу интелигентен човек, за своите години го имаш и памтењето. Значи, ти не си забораил што ти кажувале старите. Ме интересира, мене, најпоќе ме интересира старите што праеле пред 913 година, пред да биде Балканскиот рат, кога биле Турците, на пример, оти ова Востанието, дедо ми, на татко ми, татко му, ранет у раката беше у востанието, третата година. 903-та. 903-та. 903-та година. Тука у планината, отишол да и фати едни маски турски и тамо се ранил у раката. И многу мина имаме обиени од селата наши. Е, тоа е многу важно. Значи, вие во тоа време си се движеле, овој крај поврзан било со другиот крај на Мариово, со Црна река. Значи, тука доаѓа селата, што се сега во Македонија, порано што беа во Југославија, Џови, Старавина, Итар Пео, кај што е од Будимерци, Старавина, Градешница, Рапеш, Ивени, Брник, Маково, Чаништа, Витолишта, тоа е цело Мариовска околија. И вие сте припаѓале до овде, до Леринско, значи се си припаѓале под Мариовска околија. И вие се во подножието на Тука имаме и Мајровци имаме. Ту комшијата е, комшиите, овие Чочковци се од Скочивир. Е, па за тоа сакам да те такам, значи, било едно, значи, се поврзали, е, па тоа работата, приказната. А не ти кажа, чекај да му кажа. За бајко ми. Сега, веле, ќе влеземе, тој легнат на кревето, веле, кожмашијата, што изеде парите. И јас, веле, врата, штрак и пушката, и немаше кладен куршум у пушката. Празна. И тој за празна, веле. Сефте беше тој, аџамија. И од тој зеда, фрла од натре со пиштоло и се отекла, му го отепаа детето. Едно дете беше и тоа му го отепаа. И така го зеа татко ми 12 години и баба ми и дедо ми сургун у Кожин. Една година. И шо имаше тука, се му се крена, се плена куќата. Сега, кога се врнаа, се принудија да продаат две нивје, за да извадат годината. Зимата да ви извадат. Јас ги престигнав вие од баба ми конда. Од баба ми што кажуваш? Баба ми Богдана кога умре, јас беше 7 години, 7 годинки беше кога умре јас, баба ми Богдана. Нашата фамилија, јас порасти без дедовци тука. Ако видеше старата Јас порасти сирак со жив татко. Сирак со жив татко. Од 3 месеци. Од 3 месеци ме остави. Ама оти му фатија патот, ќе го отепаа еднаш, два пати, се принуди да избега. Нормално. Вака, тоа ќе ви кажам јас каде тој дедо ми, кој што знам од старите, си замина од пријателите на Грците. Не од Грци, Македонци, ама пријатели на Грците. Гркомани. Оти се скара со ни и си греде дома. Дедо ми Блаже и му веле на мајка му: „Богдана, јас треба да бегам, мајко.“ „Зашо?“ „Абе, се стори нешто во селото, пак ќе ме клават мене.“ Јандаш праеше. Добро, бе, да ти кажа за друг. Тој беше од друг, од бајко ми, на дедо ми Ристо, на дедо ми брат. Тој со жената го остави жената и отиде у Сано Село, го најдува у Лерин, ела веќе таа бачанка, од Бач беше жената му. Ела му веле веќе, а ве шо, кога не е добиток ја земам, кога веле таа остаре, се остаиме сега, шо да прави? А ве, да, ќе те пушиме. Тие се умеат и веле, вие толку лај се, може да направат зијан, оти го остаи. И ќе го спасраме. Оде вој сега туа, ама пиштоло у џеп. Оде тамо, греде кожбашијата, веле, седна вака, со пушката. Тога на 18 година. Вие можда имавте работа, ве задржаме. Јас треба да одам тамо. Е, па за тоа ти викам, ве задржаме. Шо велиш? Седе со пушката вака. Оди ти, ние ќе дојдеме. И му веле на шура му. Поправиме муабет, шура му беше домазет у Сано Село. И му веле на шура му тој кожбашијата. Му веле на дедо ми: „Имаш пиштол?“ „Немам.“ „Левар имаш?“ „Немам.“ „Нема, ама вој готов беше у џепот и полн, готов.“ И му веле тој: „Испала Ристо.“ И оде до испала Ристо, го извадува пиштоло, а тој што држеш пушката, му тргнува една, му тргнува на шура му, и излегваја и на жените му фрла, му искина прстите на баба му на тој, и шура му излезе од врата, фрли два пати по него и умре. Кошбашијата живи. И си дојде дедо ми туа, и сцапан до туа и му вели на баба ми: „Абе, шо, где се бе?“ Вели: „Абе, за не види, ја беше, вели, ама. Стана едно нешто на село, ама па нас ке не клаат, вели.“ Не сака да му каже оти што стана, да, да. Па нас ке не клаат. За Бач, ко сте оделе за Бач и сте се женеле в Бач, со што одевте? Како одевте? Со магарина, со магарињата, со добит, значи. Така. Добро. Така. А од 41. година до 43. година, ко беа Хитлер, ко му ја дае на Бугарите. На Бугарија, Бугарите. Окупа, беа ли овде Бугари? Беше, де, тука градеа, имаше едно апостол, како се веле, бе, една група војна, што и бркаше партизаните. Да. Германци и донесоа. И градеа туа едни наши. Ти не веле, ти не... И му веле на едни туа во селото наше: „На вија браќата наши, ќе му даеш, ќе му заколиш кокошка, ќе му направиш воа.“ Бугарино му веле: „Пули си работа, му веле, шо има тоа ќе јеме.“ Па имаме сланина, веле, пржена, со пиперки натре, така јадоа. И тој саштео, кога дое 40-та година, боју со Албанија, туа имаше војна многу, и донесоа у село, оти имаме голема куќа, горе да спијат 20 души. И шо му веле на тие војниците? Саштиот човек. Му веле: „Сеа ве носело една бугарска фамилија“, му веле. Ама тој што беше поручникот, Да. Командант. Аха. Од Серес, знае, македонец. И си дое дома, дое туа: „Бабо, знаеш што не рече вој што не донесе? Сеа ве носело една бугарска фамилија“, веле. А, и тоа ме интересира. Значи, тие се времиња кај што се менва народот и тоа е многу важно. Значи, увек населението си е тука, другиот сака само увек да команда, а не знае како да команда. Што му велеа сеа на многумина? Ќе опитвате Грците, кога се ослободи Грција од Турчино, до деа цела Грција не се ослободи? Не. До кое место се ослободи? Да. Е, имаше Македонија тогај? Не. До Лариса беше. Да. Та беше Грција. Да, Сега е, да. Македонија е грцка и стара Македонија е грцка. Да, да. Стара Македонија е грцка. Да. Има цела Македонија, веле, Македонија е грцка. Му веле, грцка е. Ама оти не ја ослободи, а кога ослободи Македонија е грцка, вашо ја држи од 12-та, од 18-та година. А другите се, Бугарија има 13 на 100, 18 да има Македонија и едно има Албанија, 1 на 100. 51, географски 51 на 100 држи. 51 Грција. Другото Значи, е знаеш, ти сеќава, ти стое кога е повлечена ова границата, а знаеш кога е повлечена? Кога се клае? Да. Јас не беше. Ама има слушано од друзи, дали знаеш? Не знам која година, треба 18-та година, 19-та. 20-та, 19-та, така некако. Да. Не знам, така. Така. Ние, јас ка памта ко дете што тука имаше граница, у Камелива река, Тоа, у Црвен. То таму беа слободно, градеа туа со Грците, имаа лажвериш, ја Србите, градеа на Не беа, тогаш беше, не беа тоа, Југославија беше. Јас ка памтам, секој петок идеа жени од таму и со стари облеки во Овчарани, во Така беше со Србите, со Југославија. Не, во право е. Од 1919 година до 1946 година е Српско кралство и Србите беа газди, а од 46 година Југословените. Значи, има разлика, тој е во право. Јас знам историјата, значи, Србите беа газди во Македонија и Србите команда. Така беше. Тогаш ние бевме кралевина на Срби, Хрвати и Словенци. И Словенци. Македонците не беа, ние бевме Срби. Нашите имиња беа променати во српски имиња. Да. Ние се ослободивме тек 46 година, значи 45 година нашите се прифатени како Македонци. А пред тоа ние бевме Срби, како што вие ден денес сте уште Грци. А македонските од Пиринска Македонија се Бугари. Значи, тоа е таа. Туа на нас ви викаа Бугари. Да. Грците не викаа Бугари, за да не можеме да се свестеме оти сме Македонци. Да се велиме сме Бугари. Да. Од дедо ја му велеа Бугари, Македонци има бегани у Бугарија, од Бугарија нема дојдено тука никој пат. Да, цар Самуел, цар Симеон, а држи Македонија само 15 години. Цар Симеон на Бугарија. 15 години, оти на бугарско школе беше и целе е мучено. И знаеш што писа еден во една книжка? Па од Бугарија. Бугарите беа, веле, 20 на 100, чисти Бугари, беа куси луѓе со широки плеши, со глава вълчеста, очи продолговати. Тие беа Бугарите, веле. Ами јас оти те прашав пред тоа какво школо одеше, а не ми кажа. А јас знам дека имаш бугарско школо одено. Тој има одено во Битола, една година. Една година рамно отиде. Е, така, кажи дека си бил и бугарско школо една година. Е, чичо ми ме викне. Е, шо грцко, еле шо бугарско? Остај тука, немаше и грцко. Седне, отиде на бугарско школо. Тоа е работа, тоа е што со таа е вистината. Јас знам затоа дека Абе, јас и беше, на грцко затоа ме школе интересира за тоа тука како четврто деление сврши у грцко школе. Оти се фати бојот, тогај не можеш, не одеме на школе. И една година отидов на бугарско школе. Значи така. Се не, ме гонеа Грците. И јас носеше тоа капчето тука. Ја? Школата. Имаш носено? Тука, тука. И еден тоа од вија дојдените од Мала Азија, Од на еден војник му веле, овој бугарини, со бугарска капа. И за да ме бркат. Е, од колето, кога земе да ме брка, јас бегам се. Бегам и туа страти еден пак од вија Маџерите, ама заедно порастеме. Му велат: „Фати го, бе, фати го“, и тој ми прави вака, ама дава пат да избегам. Да избега. Избега, си до дома, си до дома и излегу надвор мајка ми и јас, и баба ми таму. И тој од друга страна, од тука, од двој пат, дој ме фати ме за ушето и ми врза еден шамар. А имаш ли турски тапии? Имам. Од дедо ти турски тапии, имам. Што си го имале земјиштето, имам, значи, имам, имам. Сега вчера и полеше натре. Ја? Само кај што имам кладено. Цели турски тапии. Значи имаш од турски купени, ја, овој кај што седе така, местото е турска нива купено. А ти седиш на друго место сега? Не, тука живее малиот брат. Тоа е малиот брат, вие се трите другите, 5280 квадратни метра се тие. Тие на трите деца таму. Ама една нива турска ја купија тогаш и ние нема трите браќа таму. Старите купија, не купија. Која купи? Дедо ми. Дедо ти. Не знам, за време турска. А која година беше дедо ти роден, знаеш ли? Дедо ми Дело га купи или дедо ми Крсте? Не, дедо ми Крсте. Дедо ми Крсте шеташе се по Америки, онаки ваки, и пушаше пари, и браќа му купва ниви, таква, и направиме 65 погони. Сега имам 200.000 квадратни. Браво. 65 имаме од старите, сега имам 200.000 квадратни. Браво. Ама, значи, не памтиш кои години и дедо ти? Дедо ми Крсте која беше роден? Чекај, чекај. Нека знам. А, баба ми знам. Кога се ослободи Бугарија, баба ми? 1877 година баба ми родена. И тој тогај треба да биде. Да. А кога умре, знаеш? Умре 64 години. У Австралија сега, Доне ми каза. Едно дете има родено. Јас отидов му направо гробо таму, на дедо ми Крсте. Отидов таму. Го најдов и го најдов сега. Ја, едно такво беа. Така, ама со Доне направиме и му реков на Доне колку пари треба и Доне не ми зеде пари за Ами, татко ти кога беше роден? И кога умре татко ти? Осмата година, и мајка ми осмата, и татко ми осмата. Значи, осмата, и умре, кога умре? 82-ра. Двата се, 75 години беше и мајка ми и татко, кога умре. Баба ми умре 85. Баба ми Богдан 85 беше? Така. Кога беше, токму беше 74 и пол, така, нека, 75-та имаме, 85-та имаме. 80. Еми, тие биле деца кога се воделе ратоите, и Балканскиот рат, и Првата светска војна, и се. Кај живееле во тоа време тие и како преживееле? Што ти кажуваа тие за тоа време? Како преживееле и како го поминале ратот? Тука кај што беше фронтот околу, од два страна имаше Руси, една стратеја Руси. И отидоа сега Русите ќе се убијат, ќе се удрат на тој фронт со Германци и со Бугарите. Кога отидоа, викат Бугарите ура, Викат и Русите ура. Браќа, веле, и се врнаа Русите. И цели изгубија, загинаа тие луѓето, оти се врнаа, не се биеа со Бугарите. Веле, тие Бугарија се ослободи од Русија. Русија, да. Тие викат ура, вие викат ура, веле. И се врнаа. Ама еден остана у едно село Пателе, тамо се жени, се скри, не знам. И кој, што станаа, не знаеме тие луѓе. Старата куќа, памтиш ли некоја стара куќа со чардаци и што се криеле кумитите? Имало ли тука кумити кои излегва преку плевната или преку друга врата од куќата? Сеа на 46-та година? Не, не, не. У турско за време? Турско. Значи, Добар ден. Вој е малиот брат. Вој е најмалиот. Јас сум Ванчо. Лазо е. Лазо, Честитам празник. Мајко ми Лазо името. На комитата тој што беше. Браво. Здраво, здраво живот. Здраво, Милан, честит да е празникот и да бидете здрави. А, значи тука. Тамо, кај што е куќата, тамо беше портата. А, И тамо значи живеа. на ова истото место. Така, истото место. Сетне па постарите беа побргу у погоре, во една друга мала. Да. Тамо живеа. Јас не видов овде, ако шетам, јас малку гледам, нема ни една стара куќа и турски стил градба. Да ти кажа што е работата. Кога Грција сакаше да ги истуре, за да не од архитектура се знае што народ живееше, така? Да. Затоа даде многу пари да сменат куќите. А значи, тоа е стратешки кај вас, смислено. Значи, е, па јас гледам дека овде е нешто направено. Многу пари им даде и помошни пари за да направи нови куќи, да се Стилот да го истурат. промени. Да. Аха, да се Сега, смени. јас ќе те занесе у село, што ќе видиш слики и куќи стари, ќе речеш тука, еден што знае само од архитектура, ќе рече, тука беше Македонец 110%. Чардак имаше, тремче имаше. Стално старите куќи има и излез за кај плевна, за кај аур, за кај Да, темно. Козите, козите, Темно. да. Да не се знае. Од што Старите јас беа. и што имам слушано од татко ми, дедо ми Лазо, кога дојдоа да го барат Грците од тука. Тука кој имате Бугарите. И кога рекоа да го попаламе тука, тука е Лазо Ашваков. По од ја го пушти, од плевна до тамо, од ја избега дедо ми Лазо. Не, дедо ти Ристо. Дедо ми Ристо, тоа. Сега ќе ти кажам. Да кажем. За вој дедо ми, за вој што ти рекол со Бачанка. И од тепа тие си дое туа, абе, де, стана едно нешто, ама па нас ќе не клат. Од кај избега? И на утрото пушија кожбашијата, Полицијата грцка. Полиција грцка и попо да палат туа куќа. Тој беше скриен у едно, туа имаме една плевна одгора, у едни снопја од лушки. И велеше, то се умела вака, и пишувало во џепот. Кога дое попо, првен попо ќе го отепам. Не, и јас може да се отепам, ама кој ќе престигна, ќе отепам туа. И Србино, клае, му веле, туа вие, ајде, веле, надру вие, и му веле, клае стражар до стражар, во местото тоа цело. Околина, цело. Србино. Србино. Клае стражари, да. За да офатат. Добро. И на вечерта и соберва стражарите, и се остава еден стражар само на вратата. И тој му беше верен. Слушна, скокна од таму, у патчето тоа, и прсна наодолу. И му веле тој, трча стражарот: „Господин, господин потпоручик.“ „Шта е, бе, моле?“ „Абе, шта беше, мачка беше, човек беше, не знам, веле, нешто скокна, веле, да, ај, бе, нешто не беше.“ И на утрото му веле на баба ми и на другите што беа туа, му веле: „Арно стори што избега, веле, избега Ѓорѓи.“ Имаше организацијата, Улерин имаше. Го држеа 6 месеци скриен Улерин. У Коленце. Коленце. Знам јас, имам слушано од И што велиш? Си дое од Австралија, од Америка дедо ми на татко ми, татко му, се пречекаа у Солун, му дае пари и избега и уште еднаш не се врнат. Добро, така, ајде, таки маки имам. Такви маки имам. Да ти кажа и едно друго, други работи. 42 година во албанскиот бој, и 41, 40, во албанскиот бој кој се бија со италијанци, имаме еден од туа, од Попажани, на Ипокомовска се веле, не знам, го служеше на најголемиот на војната таму. И тој еден офицер голем, веле, Стратиге, шо правиме сеа, веле? Македонците се свршија, кој ќе пушиме сеа? Првен Македонците напре, да се истепат, да се потепат. Сетне другите, нините сетне и пушаа. Јас воа го чу од Коце Карагиров у болницата. Коце ќе ти кажа да Коце Карагиров пак. Еј, да кажа јаска нешто. Ај, кажи. Коце Карагиров беше тахидром, носеше пошта, ама не знаеше да чита. Грамотно се... Не знаеше да чита, беше неписмен. Неписмен. И му носи, и му веле дедо ми на, не, на баба, бајко ми. На баба ми, брат ми. Чекај бе, вујко ми Гоче. Гоче. Му веле на Гоче, веле: „Види, Гоче, аре, нас ке не пушат Македонци, сај Македонци. Нас ке не пушат, ево сега. Нас ке не пушат, веле. Вас ке не пушат.“ Тоа кината книгата, ќе ода со Муцко, ќе му рече на тие Грчичата. Од 500 души, двамина останаа, веле. Беше едно високо, горе, та, Хиросано, со поливолија Италијанци, која и потиснаја, у двамина останаа, веле. Тоа беше стратешки смислено. Да. Едно друго пак, да му кажа, у Кипро, тука комшијата сега го имаме. Кога се фати Кипар, кога влезе Турчино у Кипар, да, 74. И шо велиш, од тоа у Адита тамо до Турција, сај Македонци. Вој веле, Турците се полише од тука, веле, на 500 метра земјата турска. Грк немаше, само Македонци беме напред. И на 22-ра година, кога се биеа со Турците, Грците, Македонци е напред. И тогај кога се предадоа и остаија Грците, кога почнаа да бегат, Македонци и остаија таму. И цели тие избега, и пуши Турција, не и пуши тука, ти веле, може да пате за зиен, и пуши у Аргентина, у која држава друга, не знам, таму и пуши. Бразил, Аргентина, таму, Северна Такви маки имаме еден македонскиот народ. Ама кој разберат нашите, или нашите продадени имаме? Има и продадени. Кој влезе у работа, кој чека да влезе. Сега шо веш понеки, еден од Преспа, му веле на еден полицмано, му веле, се караа со брат му за нивјето. И му веле на полицата: „Татко ми, тој брат ми е бугарин.“ И тој беше демократ. Ја застани, му веле, една мајка и еден татко. Една мајка и еден татко. А, некој е такво. Е, как се може, му веле, да роде същиот татко и същата мајка, еден бугарин и еден Грк, му веле? Еве как може, е, сега ќе ти кажам. Те однесам во моето село и да речам Којдовски, Којдо. Првиот мој чичко со бугарска капа, 5 години бугарски војник и стое таму сликата од бугарскиот војник на гробо. До него брат му негов со српска шајкара, 5 години српски војник. Двајца браќа, едниот Србин, едниот Бугарин. Ќе одеме, прибидејќи служиле српска и бугарска војска, немало македонска војска, кој ќе те фате, на него ќе служиш. Кај нас не ги викале ни Срби, ни Бугари, ни Грци. Ги викале говедарите, овчарите и свињарите. И се знаело кој е говедар, кој е овчар, кој е свињар. Ама тоа го знае само тие што биле паметните, комитите. И сега оддалеку му вика: „Идат овчарите, бегај, идат овчарите.“ И тој знае кај да бега. „Идат свињарите, бега. Идат говедарите, бега.“ Тој не, друзи вика: „Кај идат говеда? Нема говеда.“ Ама има друзи. Значи, тие се, што се и за итрите луѓе и итри работи имало, ама имало и предавнички работи. И ден денес е истото. У партизанството, шо силен Македонец имаше и шо падаше Македонија, шо велеше јазикот него треба да го зборуваме, и сефте комунисти и Грци му дадоа автономија на Македонците, и беа 70 на 100 Македонци. И излезе една у телевизија, една жена пред 5 години, една чупа, и веле, кој што се биеа Македонците, знае Македонците, ако се фате, ќе го тепат. Кој што се биеа Македонци, ако се биеа цели партизани, денес Грција ќе беше македонска, веле. Ајде, одиме. Е, тоа е, да сте живи, здрави. Имате уште. Има, ќе дојде друг пат. Ајде. Можеме да зборуваме цела вечер. Ама ти си жива легенда. Да си жив и здрав, Господ да ти намножи. Еј, убаво. Охо. Со Чичко Андон се познава. Еј. Да, едно за ти. Брато, јас Чичко Андон многу дискутираме за тие работи. Андон имам дојдено тука, брато му е уште жив тука. Што беше брато? Андреа жив е. Жив е. Андреа жив е. Ама загина дете. Син му, син му умре. Син му умре. Едно дете. Помало. Е, многу пиеше. Знам, имам чуено. Да сте живи и здрави, Господ да ви намножи. Еј, жива историја. Пријатно. Белки ќе се свестеме некој пат. Да се видиме, ни раскажавте многу убаво. Со Господ напред, иначе ние сами Филип Македонски, знаеш што му рече на Александар Македонски? Так. Мајката, вика, раѓа јунак со ген, со срце, македонец, а таткото треба да го направи да биде војник јак. Ние треба прво мајките да родат македонци со срца, македонски, а другите да не направат војводи, да можеме да војуваме. Е, и да ослободиме тоа што е наше. Ние туѓо не сакаме, ама нашето не го даваме. Ја да време. Чужо не сакаме го даваме, ама ја викат Грција, Македонија е грцка. Тие нека вика, колцето се врте, човекот еднаш е горе, еднаш е долу, еднаш на страна, се врте колцето. Едно ќе прашам. Едно ќе прашам. Да ти кажа друго. Оте се, да ти кажа. Кој вика оти е Нино? Тој што има украдено. Е, така, така, не е лага. Тоа Грција вика оти Македонија грчка. Зашо вика? Кој е Нина? Зашо вика? Оти е Да, бе, што ќе вика, така е, баш право. Тој што се плаше, тој вика, држ го арамијата, ќе го изгуби. Ќе го изгуби, а тој што е него, отом, немаше да се плаше. Нека дојде, нека рече, мое ќесето, ќе му го дам, ама не е него. Имам писано, рече една, ќе дојде да преговора со мене, новинарка од Америка или од тако, американка. Добро. Гркинка, ама чиста, повеќе од наша. Имам писано што ќе му реча, цели натре имам написано. Браво, тоа да го кажуваш, додека си жив, тие се години, и да му кажуваш, јас сум тој, речи, роден со 90 години, за тие 90 години стално сум бил македонец и во гробот ќе одам македонец. Тој другиот може да кажува што сака. Тој што не му кажува на децата, ка помина у турско време, фамилијата, ка помина у грцко, што маки видоа, тој не знае ништо. Тие деца не знаат ништо. Тие мора да се погржат. А ако му и кажеш, не е добро да му рече оти биди македонец, тој сам ќе биде македонец. Кој ќе знае оти што мака виде од Грко, што Гено е многу важен. Јас имам сна за мојот првиот син, Русинка. Русинка. По потекло, мајка и е германка, ама таа од Казахстан дојдена Русинка во Германија. Моите внуци, едниот се вика Филип, првиот, Так. Филип Никола, вториот Давид, Самуел. Так. Тие вика на мајка му и на татко му вика: Ако, вика, ти си во Македонија роден, вика, ти не си македонец, вика, ти не знаеш за Македонија. А јас, вика, ќе го носам знамето македонско и ќе бидам македонец. Така, така, треба да бидеш роден за нешто. Ако не си роден за нешто, џабе, не вреди. Тоа е на старите што не му ја кажуваат на децата историјата. Што лошо видоа. Е, така е. Значи, и затоа треба да знаеш, па да бидеш јунак. Ако не знаеш, викаш, се е добро. Седнуваше старата, имаше на мајка ми, татко му тоа, имаше дојдено. Седнуваше старата, ми кажува, тие тоа не, вие тоа не направија, тие не открадија, тие не шпионеа, не знам што. И му веле тој, не му кажува на дето, ќе се пизме. Да знае, му веле, дето. Така е. Така да нема така, мора да се има кажува со такви фамилии. Така е. Така е. Мило ми е, ајде, поздрав уште. Да сте живи и здрави, благословени. Празник се најдобро. Господ да ви намножи. Многу ми е мило. Е, така. Јаска на Грците му и вела, чисти. Му вела, да дојде наш Грци ту за македонско кога се фатија. Така. Да му кажа уште едно друго. Е, така. Кога дојде тука криво, тука надвор. И три мина. И јас што не му реков? Воле, Грците не сакаат да не направат Грци. Да пострамотват жени. Така е. Да не пушат затвор. Да тепат луѓе, да земат фамилии со мали дечина и пушија и му фрлија од гора, избегаа натре. И ни кладоа Грците, воле, корен здрав. Не сум Грк, сум македонец. Така е. Амин, да сте ми живи и здрави. И моля, ако, ја да ти кажа па друго. Ако моля, Вие кој сте? Ако сте и ти кип, чекај сега, не се вјасете. Тој се брза. И што велиш? Сино има работа, ние не имаме време за се. Ако вие ти скип, веле, моля, вие кој сте? Од кога сврши. Веле, еден е јас од Крити, тој е од Сорвичово Вла и чупата од на селото тоа, за кај Кајдари. И ме веле тој критикото. Власите се итри, сијајки ти го си веле. Вистина се итри, моля. У Македонија е главни на, у македонската власт. Власт. Организација власт. Власт, тоа се галените деца на Грција. Но, сектерунаки ѓубрина. Така е. Ми кажеш, окей, Ајде, поздрав, Стојани, да сте живи и здрави. Ајде, поздрав, да сте ми живи и здрави. Кога ќе дојме, да се држиш, кога ќе дојме, па да си ми жив и здрав. Бида жив. Е, така, да си жив и здрав. Амен. Добро. Ајде, ајде. Ој, види, мајка ми, ајде, по мајка ми. Мајка ми. Олија мајка ми таму. Ќе остане довица, Ќе остане сега довица.